Добар ден, господјо. Може ли едно прашање? Може, повелете. Што мислите за законот за амнестија? Ао, многу лошо, многу лошо. Ние шарените тотално сме разочарани. И не може ние да оставиме бубрези на улица, а сега да воскрсна слугите на Груевски. Тоа не е во ред. Добро, господјо. Гласавте ли вие за господинот Заев пред две години кога е парламентар? Гласав. Значи сигурно гласав. 100%. А вашите по дома гласали за него? Епа некој гласа, а некој не гласа. Епа тука е проблемот. Епа тоа е демократско право, господине. Не е демократско право, господине. Сите требаше да гласаат за Заев. Ако сите гласаат за Заев, ќе имаше 80 претеници, ќе имаше двотретинско мнозинство и немаше да има закон за амнестија. Тоа е начинот. Ќе ве кажам на мајка ми, се да идете дома, стапот и сите да ги мавате. Како е тоа, господине? Добар ден. Добар ден. Може ли едно прашање? Може. Што мислите за законот за амнестија? Разочарување право. Зошто разочарување право? Што сте толку разочарани од законот за амнестија? Еве не ве разбирам. Објаснете ми, што е проблемот? Што е? Не, гледате, немате одговор. Гласавте ли вие за господинот Заев пред две години кога беа парламентарните избори? Не гласав. А зошто не гласавте, господине? Зошто? Кажете. Па, затоа што ми беше скршена ногата. Па тоа не е изговор. Можевте да викнете двајца другари, ќе ве земат на ушка, ќе ве однесат на гласачко место, ќе подцртавте за Заев и тогаш немаше да има проблеми, ќе имавте 80 пратеници, тоест СДСМ ќе имаше 80 пратеници, немаше да имаше потреба од донесување на закон за амнестија и промена во кривичен закон. Ме разбирате ли? Значи вие сте виновен. Што ме гледате така, бле? Што ама ајде? Ама што ама ајде? И сега вие сте имале скршена нога, некој имал скршена глава, друг имал скршена рака, а тоа што му е скршено срце на господинот Заев, тоа не ви интересира, така? Ео, таквите како вас. Заради тоа сега мораше да се донесе закон за амнестија. Срам ве. Господине, добар ден. Добар ден. Добар ден. Правиме едно анкетиче мало. Сакам да ве прашам, што мислите за убавиот закон за амнестија? Што мислам? Ај што е циркус овој законот за амнестија, него сега ќе го менуваат и кривичниот законник. Член 353 мислам беше. И Гоца, Саше, Миле и остала багра ќе си добиат слобода, мислам. Кај да е и сејо ќе им се извини што ги малтретирал, кој ги притварала. Вие си играте мајтап, така? Си играте мајтап? Не, не. Дали вие гласавте за господинот Заев пред две години? Тебе и чуво да не те боли. Епа, ме боли уво, господине, ме боли уво. Ако и вие гласавте за господинот Заев, и вашите дома, и вашите родини, и вашите пријатели, и цел Скопје како гласаше за Заев, и цела Македонија, тој ќе имаше над 80 пратеници и немаше да има потреба се донесува закон за амнестија. Законот за амнестија за вие да влезете во ЕУ и НАТО, господине, за ваше добро е тоа. Види са, дечко, да ти кажам, мислам... Значи, ние сме принудени да подпишеме пакт со ѓаволот, ме разбирате ли? Па, ако подпишувате пакт со ѓаволот, тоаш ние фактички сме у пеколот. Ај, не се понашајте како да сте на македонски народни приказни, ви се молам. Значи, тоа е за ваше добро, уште еднаш ви повторувам. Видеш, зашо они не си распишат предвремени парламентарни избори? Па да си осуват поштено, фино, лепо, 17 пратеници, плюс други, плюс села, Алијансова, Муја, и ето чича, мича, завршена прича. Што мислите вие, дека ние не сме интелигентни, дека сме глуп народ ли? Шо е, шо е? Ти интелигентен? Да. Па ти уопште не делуваш интелигентно, ако мене ме прашуваш. Слушай, јас сум каратист. Ај, пичи на кај дома, да не те направам купче. Што ме гледаш, бе? Трети дан, карате, црн појас. Што е? Што е, бе? Мрш! Мрш от тука! Ево, таквите како овој господин што не гласале за господинот Заев, сега мора да носиме закони за амнести така и натаму и така натаму. Но нема никаков проблем, почитувани дами и господа, како што и самите видовте од анкетата. Народот нема ништо против законот за амнестија и промената на кривичниот законник, член тој и тој. Значи, патот за НАТО и Европска Унија не може да ни го спречи ни еден супермен. Грабиме напред! Напред!